ова реформа, начинот на кој што таа се спроведува, може да се подведе под категоријата диалог на глуви. Јас не велам дека Министерството, владата, институциите треба да постигнат апсолутен консензус за секое прашање со опозицијата. Меѓутоа, во однос на вакви драстични реформи, како што е основното образование, во кое што интересите на целото општество, на сите граѓани се сосредоточени, доколку поларизацијата ја спречува, ги спречува партиите од власти од опозицијата да комуницираат како резултат на долготрајната поларизација, ништо не ја спречува владата да води диалог со општеството, со цивилниот сектор, со граѓаните, кои што очигледно се противат на оваа реформа. Никој не ги негира, да речеме, позитивните аспекти од предложената реформа, кои што се однесуваат, да речеме, еве во однос на начинот на подобрувањето на условите за работа на наставниците, од аспект на зголемувањето на нивните приходи, или пак третиот пилар или третиот столб на концепцијата, кој што се однесува на потребата од натамошно реконструирање на условите во кои што учат учениците во основното образование, во основните училишта. Меѓутоа, од аспект на содржината, од аспект на укинувањето на предметите и така натаму, факт е дека постојат реакции во јавност. Јас само би укажал еве на реакцијата на претседателот на највисоката научна институција во држава. Тоа е Македонската академија на науките и уметностите. Пред два дена сите можевме да прочитаме неговата колумна, неговата јавна реакција во името на институцијата во која што раководи, во која што јасно покажа дека оваа реформа не е реформа и дека, како што самиот искажа, смета дека ова е една од најголемите опасности која што со која што се соочува македонското образование, дека оваа реформа нема за цел да реформира, да напреди, да подобри нешто, туку има за цел да го заврти вниманието на јавноста од далеку поголемите проблеми кои што се присутни во македонското образование. Мене ми смета многу, имајќи во предвид реакциите, да речеме, на представниците на Сдруженијето на наставници по етика на религиите, кои што јавно реагираат повеќе пати, не ја знаат собствената судбина, организираат настани, се сослушани, нивниот глас се слуша страна меѓународната заедница, меѓутоа немаат начин како да го соопштат својот став, ниту пак да добијат одговор дали овој предмет како и некои други предмети ќе остане, ќе продолжи во рамките на новата реформа беше и таа реформа беше применувана па неколку пати прекинувана, па повторно враќана како предмет во настава. Етика на религиите. Ако го земеме тој сегмент во светло на оваа реформа. Во однос на изучувањето на религиското образование, на веронауката, во македонскиот образовен систем, ние можеме да препознаеме повеќе од 5 периоди. Во еден период не се изучува, па во 99-та се воведува, па потоа повторно се укинува, па пак се воведува, па пак се укинува. И во 2009-та година, после одлуката на Уставниот суд за укинување на последниот пат кога се воведе веронауката, конечно беше постигнат идеалниот компромис. Се задржа изучувањето на религиското образование, меѓутоа се исклучи верскиот карактер од самите предмети. И наместо веронаука, добивме етика на религиите во 2009 година. И кога конечно мислевме дека клатното на секуларизмот или генерално кажано се постигна компромис во образованието помеѓу оние кои што се за и оние кои што се, да речеме, против, со воведувањето на етика на религиите во пето одделение како изборен предмет, и откако еве таа реформа или изучувањето на тој предмет веќе 12 години беспрекорно функционира, некој повторно прави реформа и не знаеме каква ќе биде судбината со тој предмет. На пример, само да ви укажам, во концепцијата на Министерството за образование и наука за реформа на основното образование, зборот етика не се спомена ниту еднаш. Зборот религија не се споменува ниту еднаш. Меѓутоа, затоа зборовите род и изведенките од тој збор кој што упатуваат на една друга идеолошка, би рекол, ете, позиција, се употребени 31 пат. Што можеме да заклучиме? Дека повторно имаме, јас би рекол, еден авторитарен пристап во однос на наметнување на одредени идеолошки програмски позиции, без притоа да се води диалог. Доколку вие правите реформа која што се однесува на 2 милиони граѓани, а притоа не водите сметка да ги антиципирате интересите, потребите, залагањата, вредностите на она што колоквелно го нарекуваме тивкото мнозинство,
кој што се противи на укинувањето на веронауката и воведувањето на некои други содржини, во тој случај вие не правите реформа. Вие наметнувате. И тоа е именно една од најважните причини според мене кои што доведува до тоа да се извлече во јавноста заклучокот дека имаме едно, би рекол, нахално на сила воведување на некакви промени во основното образование. И со право јас сметам дека семејствата, верските заедници и така натаму реагираат заради тоа што сметаат дека нивниот глас не е испочитуван, значи нивната представа за образованието не наоѓа свое место во новото, би рекол, основно образование во нашата држава. Само би сакал, например, да кажам и на уште една нелогичност, доколку ми дозволите, бидејќи некако овие реакции на поврзани со укинувањето на предметите најмногу доминираат во оваа реформа, која што нели ја именуваме како дигитализација на образованието. Имено во концепцијата за реформата на основното образование, уште на првата страна, авторите на таа концепција се повикуваат меѓу другото на повеќе документи, но меѓу другото и на Декларацијата на Обединетите нации за правата на детето, која што е референтна во однос на областа која што тие сакаат да регулираат. Истовремено, во таа декларација, во членот 14, јасно е стипулирано, јасно е предвидено правото на децата на манифестирање, да речеме, на собствената вероисповед и право на родителите да ги образуваат нивните деца во согласно со нивните религиски светогледи. Од друга страна. Меѓутоа, во самата концепција зборот религија, зборот етика или етика на религиите не е споменат ниту еднаш. И во таа смисла, јас поставам прашање, кој ќе им одговори на професорите по етика на религиите? Дали тие ќе продолжат да бидат наставници во основното образование? Кој ќе им одговори? Зошто никој не им одговара на верските заедници, кои што исто така имаат објективни стравови во однос на оваа тема? Секако тука си наставниците по историја, наставниците по географија и така натаму, кои што заслужуваат да бидат информирани. Јас ќе завршам со тоа. Оваа реформа почива на три столба. Првиот столб е содржински, вториот столб се статусот на наставниците и третиот столб е поврзан со образовната инфраструктура. Ние не говориме за она што е добро, напротив, го акцентираме. Меѓутоа, истовремено треба да ги разјасниме овие магли, овие сенки, за да имаме реформа која што ќе биде прифатена од страна на сите. Да, реформа. Ние сме конзервативно општество. Општество пред 50 години беше во феодализмот. Ние бевме владеени од неколку империи. Да, живееме во едно 50, 60, 70 години како посовремено општество, но се уште нашиот народ многу има конзервативни вредности. Не велам дека тие се сите лоши. Еве, колегата зборуваше и за односот кон религијата. Значи, ова конзервативно општество не може преку ног да направи од ова општество нешто што не е. Така што мора да се оди внимателно и во оваа тема. Преку ног не може да носите закони да промените нешто ако тоа не ви е прифатено од самите граѓани. Мора да го објасните. И новите генерации може би полесно ќе разговараат и ќе префаѓаат некои од овие теми. Некои не сите теми се абсолвирани во целост во сите западни држави. За источните не сакам ни да зборувам, затоа што ние сме некаде на средина меѓу западот и истокот, но внимателно со некои теми. Некои теми се потребни.